Lidhja e Sindikatave të Maqedonisë protestoi para qeverisë duke kërkuar rritjen e pagës minimale në 600 euro dhe të pagave tjera për 100 euro. Kryetari Sllobodan Trëndafilov tha se në seancën e sotme në qeveri duhet të diskutohet me seriozitet. Упатуваме порака до владата, денеска на денешната седница, многу сериозно да разговара за барањето на работниците за зголемување на минималната плата, како и за зголемување на останатите плати. Бараме многу сериозно да размислуваат и да разговараат на денешната седница, да ги ослободат работодавачите или да подадат рака и на бизнисот, како што ќе подадат рака на работниците за зголемување на платите и за ослободување на придонесите за задолжително социјално осигурување. Nëse deri në fund të këtij muaji nuk ka marrëveshje për rritjen e pagave, Trëndafilov në gjysmën e dytë të marsit paralajmëroi grevë gjenerale. Генерален штрајк со генерален работнички протест кој ќе биде во неработно време, на кој ќе бидат повикани сите работници кои сметаат дека платите им се ниски, за сите работници ќе обезбедиме превоз, за да нема ниту еден работник изговор. Сите ќе излеземе на улица за да им покажеме дека не сме задоволни од платите. Ndryshe, Sllobodan Trëndafilov për numrin e ulët të protestuesve para qeverisë, njoftoi se është për shkak se punëtorët janë në vendet e tyre të punës.